Утре ќе се одиграат натпреварите од претпоследното 17-то коло од Третата македонска фудбалска лига Исток. На две кола до крајот се разгорува борбата за првото место и баражот за Втора лига. Лидерот Вардарски на домашен терен ќе игра против Рудар од Пробиштип. Во меч каде домашниот тим нема право на грешка ако сака да го сочува првото место, а пак Рудар во Богданци доаѓа барем по бод, со што би ставил печат на опстанокот во Трета лига Исток. Ударник и Гарбенци игра дерби за опстанок во меч каде домашниот тим ќе има улогата на фаворит за трите бодови, поради домашниот терен и поддршката од публиката која се очекува да биде во голем број. Овој меч ќе биде пресуден, особено за Гарбенци во борбата за опстанок. Ланскиот второлига Слога Виница на домашен терен ќе има тежок меч против струмичка Тиверија, која е во победничка форма, а на овој меч оди растеретен од било каков резултат, бидејќи психолошкиот притисок ќе биде кај Слога, која нема право на грешка, а ако сака до последното коло да се надева на првото место и баражот. Дојранско езеро на домашен терен ќе го пречека Беровски Малеш, во меч каде гостинската екипа има силен притисок да забележи победа ако сака да игра во Трета лига Исток и следната сезона. Дојранско езеро игра за престиж и сезоната да ја заврши на што е можно повисок пласман, а пак Малеш сака три бодови и да се надева на кикс на Карбенци во Пирава, за да може да го завери опстанокот на едно коло пред крајот од сезоната. Во оваа рунда слободна ќе биде екипата на Овче Поле од Свети Николе. Во однос на табелата, Вардарски е лидер со 31 бод, Слога Виница е втора со 29 бодови, на третото место е Тиверија со 25 бодови, потоа следува Овче Поле со 24 бодови, Дојранско езеро на петото место со 22 бодови, Рудар е шести со 13 бодови, Ударник е седми со 12 бодови, Малеш е претпоследен со 11 бодови, а на дното е Карбенци со 9 бодови.